Во нацрт стратегијата за правосудниот сектор за периодот 2017-2022 година предвидено е Специјалното јавно обвинителство да стане дел од Јавното обвинителство на Република Македонија како посебен оддел кој ќе се занимава со повисоки кривични дела. Ова го изјави министерот за правда Билен Салии на денешната пресконференција. За тоа се работи на подготовка на закон за измени на Законот за СЈО. Во центарот на Куманово, во стан рано утрово е уапсен 47-годишниот Игор Јук, осомничен за насилства на 27 април при упадот во собранието. Полицијата го бара речиси 5 месеци, а на осомничениот уште во мај му е определен притвор. Од Кумановската полициска станица тој треба да биде префрлен во затворот во Шутка. Јук е уапсен во станот на неговиот починат татко, каде се криел десетина денови. Околу 20.000 лица во Македонија имаат Алцхајмерова болест, а само 10% се покриени со терапија, покажуваат проценките на македонските здравствени власти. Министерот за здравство Таравари рече дека во Македонија нема специјални установи каде би се задржале пациентите. Габриела Новотни, лекар на клиниката на неврологија, апелира семејствата кои имаат лица со вакви симптоми да не ги чуваат дома или во домови за стари лица, туку да ги однесат на лекар.